ГФК Тиквеш има многу важна средба со Партизан од Обршани, Прилепско. Впрочем, секоја средба, како што рече тренерот Гањо, до крајот на оваа првенствена сезона е важна. Секои три бода, секоја победа е многу значајна. Дури и Борец да го тепаме во Кавадарци или таму е добро за подигнување на моралот. Разговараме со еден од играчите на Тиквеш кој ќе биде во првиот тим на нашата екипа. Што очекувате? Амбициите на клубот се јасни и согласно со амбициите на клубот, три бода. Се поврати ли психолошката позитивна атмосфера во Па после таа победа, минатото коло се поврати. Мислам дека тој нерешен резултат не ја раздрма кој знае колку таа самодоверба, но сепак, да се стартува со победа е добро. Ете, таа победа прошлото коло ја остваривме и вратена е позитивната атмосфера, победничкиот дух и очекувам истото да се продолжи во сабота, тоест утре. По Васко Митрев, еве го сега Ѓорѓи Мојсов. Ѓоко, напорен тренинг пред утрешната средба. Па добро, тоа е нормално, да се крене малце тонус на мускули, на самиот ритам, припрема за самата утакмица утре. И физичка, меѓутоа и вака гледам и некои совети Гањо виде. Па, пред се физичка, али овој дел на тренинг или овој ден е наменет пред се тактички. Добро. Прекини, има некоја тактика скратени. Тиквеш со Партизан? Па имаме тактика. Нешто пробаме денеска, па ќе видиме утре, нешто ако не оде, имаме и резервна варијанта, али сепак мора тие три бода, да се вратиме со тие три бода. Знаеме дека тоа второ место мора да го зачуваме и ако ни се пружи шанса, да го нападнеме и тоа прво место. Би било интересно да го победиме Борец. Јас се надевам со утрешна победа на Партизан Обршани, мислам дека и Борец ќе падне тука у Кавадарци и последниот тој трет дел ќе го направиме доста интересен за тоа прво место. Ѓорѓи Мојсов, еден од најстандардните, најдобрите фудбалери на Тиквеш, стожер во клубот. Оптимисти се сите, меѓутоа дали си ти оптимист? Јас сум, сега да не звучи ова малце арогантно, од сите најмногу оптимист. Верувам у стручниот штаб, у играчите, у раководството на клубот. Иако се кружат гласини низ градот, претходно раководство што било ова, онака, беа и тие, видовме каде беше Тиквеш. Мислам дека вака не било организирано, Тиквеш не било дамна на тоа второ место да се бори за влез во прво, а што е најбитно, чесно. Така. Секој бод што е освоен на фудбалски клуб Тиквеш е чесно, со доста работа, со доста мака и доста труд. И заслуга најмногу имаат овие играчи што се тука, па после сите управа и сите по ред. Беше тоа Ѓорѓи Мојсов, присуствувавме на последниот тренинг пред утрешната средба на ГФК Тиквеш со Партизан од Обршани Прилепско.